викендов, во салата 25 мај во МКЦ се случи вистинска креативна револуција. Јутуберите Стефонатор и Џипи имаа промоција на нивната прва заедничка книга насловена како „Нашиот пат“. Морам да ви доловам дека доле цела гужва. Родителите се чудат што се случува, каква е оваа револуција, што е ова што го гледаат со своите очи, а децата се воодушевени, едвај чекаат да ве видат на сцена. Чекаме ние, да чекаме да започнеме со целиот настан и да ги видиме сите. Чувствуваме измешано, се чувствуваме изгубени, зашто не ни се верува ни дека напишавме книга, дека ни се случува цел овој настан. Ние како издавачка куќа ја имавме идејата да ја споиме револуцијата со традицијата. Им пристапивме со идеја да напишат книга за нас. Мај беше идејата, уште у мај, брат, ни пристапија Просветно дело, до јуни дур се наканиме. Значи, тоа беше на нивна покана. Да, нивна иницијатива. И негде 8 месеци траеше целиот процес и на пишување, на дизајнирање, на смислување, на се. Беше ли едноставно да се напише книга и се да изнесете на лист хартија? Не беше едноставно, ама беше забавно. Да, уживавме од секој можен процес и од секој ден. И не знам, сега ќе ни фали целиот процес на пишување и на дружење, како се дружевме и ние заедно. Да, највеќе се дружевме, тоа е уствари. Са други И ќе ни фали тоа. Ќе најдеме нешто друго после книгата, да правиме пак нешто. На самата промоција книгата со 1000 примероци се распродаде во час и половина, со што се сруши рекордот на сите очекувања. „Нашиот пат“ од оваа недела ќе биде на сите продажни места на издавачката куќа „Просветно дело“.